Кругот нема почеток и нема крај. И доколку застанеме сите во круг, никој на никого нема да му врти грб. Нели е тоа прекрасно? Нели формата круг е прекрасна, а можеби дури и света? Затоа што ако ги видите сите верски објекти, се во кружна форма, порано владетелите живееле во кружни форми, и секако енергијата во кружната форма или во кружното живеалиште си кружи, не се задржува никаде. Во ова видео сакам да зборувам за кругот малку, да му дадеме светлина. И моментално се наоѓам во една стара бања. И интересно што приметив за оваа стара бања, а тоа е нејзината форма. Значи, оваа бања, а и скоро сите други објекти кои што служеле за лечење на луѓето, биле направени во кружна форма, а како што е медицинското тркало кај индијанците, значи индијанците ги лечеле луѓето на тој начин што правеле круг од камења и таму ги легнувале луѓето да се лечат од разни болести и тоа функционирало. Некоја посериозна болест кај индијанците не е позната, исто така и кај нашите предци посериозна болест не била позната, а како што гледаме, они исто така го користеле кругот за лекување и ако кругот е лековит и здрав, тогаш коцката не е, затоа што денеска живееме во коцка, се лекуваме во коцка и како што гледам нема многу напредок во нашето здравје, односно стануваме се поболни и поболни и се повеќе типови на болест постојат. А тоа е факт, тоа ни една пропаганда не може да го скрие. И токму тоа ми привлече внимание, што и оваа лековита бања, место каде што се лекувале луѓето, е направена во кружна форма. Значи, од посета на сите овие места и на сето мое истражување, можам да кажам дека најздрав облик, најздрава форма во која што треба да живееме е кругот, затоа што кругот нема почеток, нема крај. Нема место каде што може да се задржи енергијата, односно таа цело време циркулира. Па така мислам дека кругот е света форма и мислам дека е паметно да го вратиме во употреба, да не биде само за лечење, туку да имаме што можеме повеќе објекти во нашиот живот без рабови, односно со круг. Дури и формата на бањата, во која што се бањале луѓето, е направена во круг, како што гледате, што значи дека нашите предци знаеле што правеле, односно ја знаеле лековитата моќ на кругот.